По вчерашното целодневно сослушување, судија на предходна постапка одреди 30-дневен притвор за екс-министерот за транспорт и врски Милена Киевски, но и за уште 7 други лица, меѓу кои Димитар Димовски, вработен во Министерството за транспорт и врски и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН, и Дејан Митревски, председател на општински комитет на партијата во Аеродром. За две осомничени лица кривичниот суд определил мерки на предпазливост. Новоотворената истрага на обвинителството за организиран криминал се води за отуѓување на градежно земјиште во собственост на државата во период од 2010 до 2018 година. А сите четири локации се продадени за изградба на хотелски комплекси. И тоа стои во секоја договорите. Мислам, за тоа се намените исклучени. Една од локациите, да, е позната како Шпанските скали. На една од тие парцели требаше да никнат Шпански скали во рамките на проектот Скопје 2014-та. Во 2013 година парцелата ја купила компанијата Amadeus Development за сума од околу 1,6 милиони евра. Но сепак во 2015 година советниците на град Скопје донеле одлука за ослободување на инвеститорот од 50% од надоместок за уредување на градежно земјиште за изградба на две комерцијални и деловни намени со хотел според деталниот урбанистички план Мал Ринг. За изградбата на Шпанските скали, но и продажбата на земјиштето има и аудиобомба. Да те прашам, со ова сега што ни остана скалите на поштат. Добро. Има две опции. Една е да го пустиме сега со ниската висина, со старата висина, старата верзија, да го купи некој, па после да бара да се зголеми, ако тоа е можно. Втората е да чекаме да видиме овој Андреј како ќе реагира, ако биде он, а он ќе биде изля. Дали ќе ни дозволи зголемување. Што мислиш, која да тера? Да видиме се советов што се случува, ако не, за првата варијанта е сум јас. Во објавата ќе ставиме дека не сме намена да менува. Аха, и нема да... А висина сме. Да, и дека нема, и дека ние ќе го одобруваме проектот. И после мова со Бети што го прави, ние ќе издаваме одобрение и така ќе тера. Не ми си слуша тој проект. Многу јака работа. Видете, нема да не закончи, ќе направиме се, кај нас е власта, не може да не закончи. Може малку ќе успори, ама нема да не закончи. Ќе мислиме. Не... Он сега прво што ќе направи, ќе побара да му го дадеме земјиштето да го продава. Ја мислам да го држиме максимално колку што може. Кога стана градоначалник на центар, Андреј Жерновски не даде дозвола за изградба на Шпанските скали, но не можеше да го врати земјиштето во собственост на општината, бидејќи претходната локална власт, како што тој изјави, се откажала од градежното земјиште, а ингеренциите ги преземала централната власт. Она што сега можам да го правам е тоа што не давам, како што кажав и на почетокот, одобрение за градба и што целиот процес бики најдовме низа на неправилности при добивање на известна документација и согласности, тоа засега го не дозволуваме да се гради, затоа што тврдам, убеден сум дека е тоа во спротивност на интересите на граѓаните во општинскиот центар. Груевски повторно се јави преку Facebook. Тој напиша дека собственикот на парцелата планирал, како и повеќето други во слична ситуација, земјиштето кое го купил да го заложи во банка за да добие кредит, со кој ќе го гради објектот во комбинација со собствени средства, а подоцна од приходите на бизнисот со хотелот да го враќа кредитот. По победата на СДСМ во Обштина Центар веќе обезбедил средства, но тогаш наишол на административни пречки од новите власти во Обштината, бидејќи не им се допаѓало што објектот имал историски стил, барок, и ги посетувал на ВМРО. Пишува Груевски, додавајќи дека и овој, како и предходните, се монтирани политички случаи од страна на оваа власт. Инаку, според истрагата, 10 лица се осумничени за злоупотреба на службената положба и овластување и еден за несовесно работење во службата, со што направиле штета на буџетот од 2,6 милиони евра.